Civil media. Zelenite može da dođati i u Severnu Makedoniju, iako, kako i se kade na svetot, iako takvi imame, eve gospodjata spomna deka je člen na takva zelena partija, ima i, mislim, deka i dom se vodi kako... Kako... Ili ista ta je, izvinite, ne sam bil baš informiran. Stotici organizacije ima od životnata sredina koji rabotat na temata, ima desetici koaliciji, mreži, partnerstva, каде членуваат различни организации, не само тие од животната средина, кои ги обединува и љубовта кон природата и значи нивната желба за зачувување на животната средина, но и добрите фондови од Европската унија и Соединетите Американски држави честопати. Слушам дека во последно време ќе има и некоја друга политичка партија Зелена. Мислам дека имаше нешто конкретно, ми исплати некој на Facebook пред два дена, да, Ирена Ристич се спомнуваше во таа иницијатива. Како и да е, значи, ќе има, може и повеќе други партии да се формираат, особено се ако е период пред избори, но дали ваквите зелени партии, зелени невладини организации ќе завршат работата што треба да си ја завршат. Дали ќе ја спасат планетата Земја од климатските промени кои се, значи, најголемата threat, закана на сите нас. Дали ќе можат да не спасат од огромното загадување, од уништувањето на реките, од изградба на хидроелектрани, мали ги викат, но со големо влијание, многу, многу големо, огромно негативно влијание. Дали ќе бидат доволни да се зачува чистата и здравата животна средина? Јас не верувам. Наискрено ви кажувам дека не верувам дека само тие ќе бидат доволни, пошто додека нашиот премиер, неговите заменици, председателот на државата, председателот на Собранието, нашите министри, пратеници, градоначалници, јавни функционери се возат со коли по 3-4 илјади кубика и имат уште и во придружба 3-4 такви коли, јас не верувам. Значи, додека, ќе ви кажам еден случај, во Тетово на Шуловиот универзитет имавме една научна конференција за загадувањето и спикерот на парламентот, господинот Таля Джафери, дојде да ни зборува за важноста на зачувување и војната против загадувањето, а самиот тој дојде со ескорта од 5 возила. Уште полициска ескорта, уште блокирале некои патишта кои водат до универзитетот. Значи, замислете какво огромно загадување имаше само од посетата на господинот Таля Джафери во Шуловиот универзитет. А тој ни зборува да мислиме глобално, да делуваме локално. Значи, такви клишеа. Не може. Значи, тоа нема да биде. Додека нашите власти даваат концесии за изградба на хидроелектрани по нашите реки и со тоа го загрузуваат, ја загрузуваат водата за пиење, веќе вакви случаеви имаме во Општина Теарце, Тетовско, селата Доброште и Пршовце веќе немаат вода за пиење, чиста вода за пиење, поради тоа што некои блиски од власта, па и актуелни министри и заменик министри за економски прашања, да не спомнам имиња, градат хидроелектрани. Значи, исто како и што беше случајот со Маврово, значи во заштитени зони, или пак во емерални зони, како што е Шар планина, јас на вистина не верувам дека ќе можеме само ние зелените, кои сме така барем обоени, да ги решаваме овие проблеми. И додека тие што одлучуваат за правиот пат на оваа држава, тој пат го градат над прашината што излегува од оджаците на рек Битола или рек Осломеј. Значи, не верувам дека ќе не биде, ќе ја спасиме оваа држава. Имаше во последно време една иницијатива од владата за инвертори. Се слушнале, верувам? Се промовира цело време на вести. Исто така во истиот настан во владата, ние како организација предложивме уште една мерка.
I беше прифатена. Мерката беше за, значи, Тетово и Гостивар од прилика имаат накај 32 фабрики за мебел, кои во време на во зима, значи, се греат на дрва, на материјали кои им остануваат од производството. Значи, има некакви адекватни филтри за таквите фабрики, кои би го прочистувале воздухот, и од прилика 30 такви фабрики имаат капацитет од 18 мегавата на час енергија, значи, што ќе беше прочистена со буџет од 960.000 евра до 1,5 милиона евра, значи, со све инсталација и одржување и така натака. Значи, ова иницијатива беше прифатена, но владата додели огромни 40.000 евра за ова. Да. Додека, значи, 40.000 евра не се доволни ни за едно такво предпријатие. Додека, 10 милиони евра додели за инвертери, како се викат. Таквите инвертери, 10.000 инвертери, кои ќе бидат 10.000 нови корисници вклучени во електричната мрежа, пошто тие ќе се дават не на тие што користат веќе грејење на струја. Значи, тие ќе се дават на тие што се греат на дрво или на друго нешто. Значи, овие 10.000 инвертери ќе создават потреба од производство на уште 12 мегавати на час струја. Значи, замислете какво загадување екстра ќе биде тоа за Битола и за Кичево. Значи, дали е ова правиот пат? Дали може да го изградиме тој прав пат на државата над прашината што излегува од оджаците? Јас уште еднаш ќе викам, не верувам. Значи, тешко е. Нема да се случува ни заштита, ни зачувување, ни унапредување на животната средина, додека не сме во состојба да изгласаме закони кои ќе им даваат повеќе надлежности на инспекторатот. Знаете дека и ни државниот, ни општинскиот еколошки инспекторат немаат право да влагаат у некои субјекти, па и по домаќинства, да видат на што се греат, дали користат гума, улје, пластика или какви други загадувачи. И кога ова го ставаме како тема, значи, на разговор со министрите или политичарите кои одлучуваат за овие работи, викаат дека било тешко да се промени законот. Ама не било тешко име на држава и устав да промениме, ама еден закон било многу тешко. Значи, што ви кажува дека не сакат. Значи, и нема пак да се случува. Зелените не можат сами да се справат со тоа, додека сите не станеме зелени. И кога викам сите, и председателот на државата, и премиерот, и спикерот на собранието, и замениците, и политичарите, и сите, додека не почнеме да мислиме зелено, значи да делуваме зелено, нема да можеме да очекуваме само од некои невладини организации. Например, во Тетово честопати нам ни викат, абе, вие екогерила, зашто не го правите и ова, и тоа, и трето, и четврто? Значи, не можеме ние сами. Значи, сите заедно треба и да се ангажираме и да работиме, значи, како што треба. А не, јас дадов пред некој време за Радио Слободна Европа еден интервју, каде што кажав, не можеме да сонуваме за Европа додека работиме македонски. Значи, и кога викам македонски, не мора да значи само македонски, па и албански. Значи, сите тука живееме заедно и по наш начин, како ги тераме работите, не може да очекуваме да не прифатат. Можеме цел ден да плюкаме по Макрон, по Тимоније, по Франција, по Грција, по Бугарија, по кој знам кого ќе плюкаме следно, ама не можеме. Дали сме заслужиле? Значи, дали на вистина сме направиле, сме изградиле вредности, еве, за зачувување на животната средина? И не мора, сме слушнали луѓе викаат, джабе екологија во празен стомак. Не е екологија, воздух е, луѓе. Воздух е. Значи, каква екологија? Што им звучи уметност, не знам. Наука, нешто е. Зелени треба да бидеме, без разлика дали сме левичари или десничари. Значи, тоа е многу важно. Дали сме, или пак од средината, има некои од средината што се... Дали сме либералци или консервативци? Нема врска. Албанци, македонци, турци, роми, босанци, срби. Зелени треба да бидеме. Значи, треба, тоа е... Дали се залагаме за граѓански концепт или за некој национал романтизам или за било какви глупости, пак зелени треба да бидеме. Не знам,
целиот свет, а и со, со тоа и Северна Македонија се соочува со, со огромни проблеми во климатските проблем, промени, се значи радикален проблем кој треба, со кој треба да се соочиме и треба да работиме. Но таквите радикални проблеми барат, а беше спомнато и од господијата пред мене, дека барат и, и радикални чекори, радикални мерки, радикални одлуки и решенија. Ние имаме, не знам дали сте сте видели или сте чувствувале, ама ние имаме препораки, ние немаме мерки. Шилегов, например, презентира 24 некои мерки, ги вика, ама тие се препораки, значи не се мерки, не се конкретни мерки, значи треба да направиме разлика што е мерка и што е препорака, као прво. Као второ, радикалните проблеми бараат радикални решенија, а радикалните решенија, радикалните одлуки, чекори, бараат храбри политичари, а не кукавици. Ние, за жал, имаме повеќе кукавици, отколку што имаме храбри политичари. Спомна исто господијата дека Шилегов има осет за некои работи. Сите имаат осет, но дали имаат храброст да го направат тоа што треба да го направат? Дали има храброст некој да вика, ќе ја срушам зградава, без разлика колку коштала и без разлика дека сме сиромашни, пошто го... значи му пречи на протокот на воздухот за следната населба, за дел од градот. Значи, такви радикални мерки треба секако да се преземат за да се спасиме. Зелените нема од каде да доаѓат, ако не, не сме самите ние тие зелени. Значи, ако не се претвориме еден по еден во зелени, а не во земјани, па и вонземјани може би ке се претвориме. Значи, секој ден знаете дека е од Тетово, па веројатно и од другите градови, десетица автобуси заминуваат од земјата. Значи, сме станале некакви вонземјани, а треба да сме зелени. Цивил медија.